Лепа Брена го прегази Парни Ваљак за Штипска пастрмалијада. Според неофицијалните информации, дилемата на спонзорите била дали хрватската рок група или босанската поп-фолк пејачка ќе му донесат повеќе гости на Штип. На крајот одлуката паднала на Брена. Во трите вечери на Штипскиот фестивал на пастрмалијата и пивото ќе настапат вкупно девет главни изведувачи. Ако изминатите години се концентриравме на по еден главен изведувач, така да кажам, кој што е некое музичко име и кој што ќе носи гости, годинава имаме по три во секоја вечер, значи вкупно девет изведувачи и сите тие се гаранција за голема посетеност на Штипската пастрмалијада. Ако кажувам со статистички јазик, имаме тројца изведувачи од Македонија, тројца од Србија и по еден од соседна Бугарија, од Босна и Херцеговина и од Република Хрватска. Првата вечер на 15 септември ќе настапат Сузана Спасовска и Академци, српската група Галија и бугарскиот бенд Кики Мора. Втората вечер започнува со Есмас Бенд, а потоа следуваат српската атракција Дивље јагоде, за да кулминира забавата со Лепа Брена. Додека третиот ден на 17 во недела ќе настапат македонскиот бенд Тоа е тоа, Тања Савиќ и хрватската пејачка Јелена Розга. Штип тогаш ќе го посетат можеби најмногу луѓе во исто време на едно место. Проценка е некаде околу 50 до 60 илјади луѓе можеби да се случи на вечер да има во Штип, со оглед на тоа дека веќе имаме големи најави од соседните држави. Посебно од Република Бугарија, кои пројавуваат интерес за артистите кои веќе во јавноста проструја дека ќе бидат учесници на Пастрмалијада 2017. Годинава, угостителите се договориле дека ќе дадат сѐ од себе, квалитетот и грамажата на пастрмалиите да бидат максимално запазени, за да тоа не се одрази негативно на штипскиот бренд. Пропорциите се 200 грама тесто, 150 грама месо, цена од 120 денари. Значи, цените се унифицирани за сите, за пијалокот и за пастрмалиите. Апелирам и до сите угостители да оно што го договоривме на состаноците околу грамажата, квалитетот, да се придржуваат во сите три дена. Значи, тоа да го испочитуваат и да се промовираме во најдобар ред. Инаку, според проценките на организаторите, во изминативе 11 години Штипската пастрмалијада ја посетиле над 1 милион гости од земјава и странство, на кои изеле над 500 илјади пастрмалии.